Почитувани претставници на медиумите, денес не сме тука само да најавиме настан, туку да означиме нов почеток. Како што ветивме, Ротари Феникс центарот прераснува во јадро на иновации и претприемништво во нашиот регион. Со огромно задоволство го најавувам нашиот прв настан во рамките на Феникс 2.0 визијата. Тоа е интензивна дводневна обука за бизнис вештини, базирана на светска познатата ЦЕФЕ методологија. Особено сум горд што денес тука со мене се младите од Ротаракт и од Интеракт клубот, и тие се главни виновници и движечка сила за овој прв настан. Нивната енергија е доказот дека кога на младите ќе им дадеме простор и доверба, тие создаваат реални вредности за заедницата. На 3 и 4 април ги отвараме вратите за амбициозните млади луѓе од 18 до 30 години. Ова не е обично предавање, ова е практичен тренинг каде идеите ги претвараме во реални бизнис планови преку симулации и меѓународно признати сертификати. Ова е само првиот од низата проекти што следуваат, од роботика и вештачка интелигенција до напредни бизнис тренинзи. Нашата порака е јасна. Вашата бизнис приказна започнува тука, во Ротари Феникс центарот. За повеќе детали околу самата програма и што точно ќе се работи во тие два дена, сега ќе го препуштам зборот на Весна Ефремова, национален ЦЕФЕ обучувач и советник. Весна е еден од тренерите на оваа обука, која ќе ни објасни зошто оваа методологија е клучна за секој еден претприемач. Весна, повели. Благодарам за најавата. Како што веќе и споменавте, јас сум дел од мрежата на професионални обучувачи од ЦЕФЕ Македонија, национален ЦЕФЕ обучувач и тренер. Не ќе кажам само збор два за ЦЕФЕ Македонија, станува збор за професионално здружение на обучувачи, кои што работат на развивање на претприемачките компетенции и вештини кај претежно млади луѓе, меѓутоа и во пошироката заедница. Инаку ЦЕФЕ Македонија е дел од интернационална ЦЕФЕ мрежа на обучувачи кои што работат, како што веќе и споменавме, светски препознаена ЦЕФЕ методологија. Што значи ЦЕФЕ методологијата и зошто е различна од останатите методологии и обуки за развој на бизнис вештини? Станува збор за сосема интересен и интерактивен пристап на учење, кој базира на искуствено учење. Не се учи теорија за бизнис, туку се учи како да се размислува претприемачки. Учесниците најчесто влегуваат во симулации, во различни реални бизнис сценарија, имаат можност да размислуваат како вистински претприемачи и тоа им помага да развиват вештини кои што понатаму ќе им се најдат во нивните идни бизнис потфати, меѓутоа и во секојдневното живеење. Од искуство лично, бидејќи јас сум била дел од таа ЦЕФЕ обука, можам да кажам досега дека младите претежно и сите учесници се чувствувале преубаво, затоа што методологијата и обуката не е класична. Влева многу позитивна енергија, многу интерактивност, тимска работа, поттикнува начин на размислување и секогаш учесниците си одат побогати со знаење и вештини. Не е ова класична обука, нема да има никаква теорија, и затоа ја користам и оваа прилика да ги поканам сите млади од регионот, нели, од Кочани и од останатите градови да се пријават, затоа што ова е ретка можност да присуствуваат на ваков тип на обука која што се надевам дека ќе им донесе многу позитивна енергија и зголемување на нивните знаења и вештини. Обуката, како што веќе споменавме, ќе се одвива на 3 и 4 април, ќе ја водат тим на тренери, јас и интернационалниот ЦЕФЕ обучувач Јован Сталевски, кој воедно е и претседател на Здружението ЦЕФЕ Македонија, и да се надеваме дека ќе поминеме незаборавно овде во овој преубав Феникс центар, кој што е една навистина преубава и стимулативна средина за учење. Го поканувам сега и Петар да ви даде малку повеќе информации како да пристапите, како да се пријавите и да ве охрабриме сите да бидете дел од оваа обука која што ќе се одвива на 3 и 4 април во Феникс центарот. Повели, Петар. Благодарам. Најпрвин сакам да им се заблагодарам на Ротари клубот Кочани Виница, бидејќи ни го овозможи овој превоз Феникс центар во центарот на градот Кочани, за да можеме да ги изведуваме овие обуки и работилници. Им благодарам на ЦЕФЕ Македонија и на Јован затоа што го прифатија нашиот повик за да дојдат и да го одржат ова предавање, оваа обука, дводневна обука за бизнис вештини. Ги поканувам сите млади од регионот да се пријават на нашите профили на социјалните мрежи, на Инстаграм и на Фейсбук. Исто така, на нашите социјални мрежи, на нашите профили ќе објавуваме идни настани. Веќе имаме меморандум за соработка со ЦЕФЕ Македонија, така да сите ќе можат да очекуваат идни обуки, идни интересни проекти и се надеваме дека секој ќе најде барем една сфера во која се пронаоѓа и ќе биде присутен овде во Ротари Феникс центарот. Фала.